Во пресретот најавите на управата за хидрометеоролошки работи, од утре се очекува врнежите од дожд да престанат и се очекуваат врнежи од снег. Со самото тоа се поставува и прашањето колку општините во источниот дел од државата се подготвени да го дочекаат снегот. Штипјани очекуваат надлежните да ја покажат својата подготвеност, бидејќи од годините наназад снегот беше редкост за овој дел од државата, па и нивното мислење е оставено на резерва, односно делата да зборуваат. Па мислам дека не, оти секогаш, секоја година, ако има проблеми секогаш. Секој пред улицата, секој пред дворо, што се вика, ќе се чисти тоа, како нема да се чисти. А надлежните? Надлежните, за тамо не знам. Они са, за ние не можам да кажам ништо. Мислам да, секако има, се вршат подготовки благовремено и мислам дека секи биде во ред. Да се надеваме. Сега со новија градоначалник очекувам многу убави работи. Не се подготвени. Не. За подготвеноста побаравме одговори од надлежните. Јавното предпријатие Стипион задолжено за зимско одвржување на патиштата и улиците во општина Штип е спремно за престојните најавени врнежи, снежни врнежи во градот. Механизацијата, иако стара, во моментот е редовно сервисирана и е спремна, меѓутоа исто така и луѓето кои обовуваат ова зимска служба. Располагаме со доволни количини на сол и песок, така да можам да кажам дека сме спремни за престојните врнежи од снег. Исто така, од подружницата Македонија пад во Штип, одговорното лице на пунктот, Рунчев, информира дека тие се подготвени за пресрет на најавеното снежно време. Располагаат со 800 тони сол, има доволна количина и на ризла. Денеска се подготвуваа и камионите, па се очекува добро да се постават во пресрет на снегот. Задолжителна обврска на возачите во овој временски период од годината е да носат зимска опрема во своите автомобили. Останатите граѓани треба да ги одржуваат чисти просторите пред своите домови или деловни објекти, како и недостапните места за механизацијата за чистење на снег.